Карбенци ја продаде и петтата парцела во индустриската зона во близина на село Таринци. На површина од 220 метри квадратни, овде ќе се гради угостителско-сместувачки капацитет. На јавното наддавање за оваа парцела постигната е цена од 5 евра за метар квадратен. Ова беше последната парцела која Карбенци ја планираше за продажба за оваа година. Во три наврати продадени се сите пет парцели во вкупна површина од 10.400 метри квадратни и остварен е вкупен приход од 3,8 милиони денари. Овие средства во секој случај ќе бидат вградени во изградбата на самата зона, во патна инфраструктура, пристапни патишта, канализација и водоводи, а крајниот бенефит е да се подобре состојбата со невработеноста во општина Карбенци и да се подигне продуктивноста на самата општина. Ние очекуваме дека со продажбата ќе дојдат нови инвеститори, кај што ќе вработат некаде околу 80 до 100 луѓе, претежно од општина Карбенци. Изградбата на инфраструктурата во оваа индустриска зона е започната и таму веќе се поставува канализационата мрежа. Инвестицијата е околу 150.000. Шахтите веќе во текот на неделата ќе бидат покриени со метални капаци, така да сите сопственици кои ќе почнат да градат ќе бидат приклучени навремено. Во наредниот период планираме да изградиме водоводна линија во индустрискиот дел, кој што индустриски дел ќе не кошта околу 200.000 денари, новата водоводна линија која ќе биде ФИ-100. Индустриската зона во Таринци е стопански комплекс кој отвара сериозни можности за понатамошен просторен развој. Истиот ќе претставува и основа за економски развој на општина Карбинци. Во меѓувреме, на локација од околу 20 хектари во близина на Нов Караорман се разработува планска документација за изградба на индустриска зона, наменета исклучиво за краварски фарми. Планот е овде да се сместат околу 1000 молзни крави.